Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. Отца и Сина и Святого Духа. Возлюбленные во Христа Бога, братья и сестры. Денешното евангелско четиво, написано от раката на Святого апостол и евангелист Лука, не соочува со равновесените и добре хармонизирани релации помеѓу умните способности, односно способноста на човекот рационално да го мисли животот и светот, и светодуховската интуиција, односно верата на Светата Црква, Господня, верата на светите апостоли. Денеска еден сосема пластичен начин Господ не соочува со границите на умните способности, таму каде што силата на умот запира, а оттамо почнува силата на вера. Ние сито тоа ќе се обидеме да го илустрираме со денешните евангелски примери, бидејќи во денешната евангелска перикопа Христос Бог учествува во две чудесни собити. Првото е врзано за керката на Јаир, 12 годишно девојче, легнато на смрт на постел. Татко ѝ е угледна личност ерусалимска, старешина на градската синагога. Тој, откако изгубил надеж дека неговото девојче, неговата кетичка, ќе остане во живот, штом чул дека Христос е тука, во негова близина потрчал, паднал на колен и го молел Христа Господи да го посети неговиот дом и да ја спаси неговата тешко разболена керка. Вториот случај е случај со жената која што страдала 12 години од крвотечење. Сето богатство го потрошила, се што има, го дала по лекари, барајки од нив помош. Но лекарите биле немокни да ја помогнат. Првиот случај со Јаировата керка ги допира моките на рационалната размисла, таму каде што откако Јаир го повикал на колена стојки Христа да го посети неговиот дом, веднаш кога дотрчал неговиот слуга и му кажа: Јаире, керка ти умре. Нема потреба да го викаш Христа Господ. Тука некаде завршуваат силите на умот. Ако Јаир се подпира пред своите умни способности, таа вест за неговата керка била последна
I krajnji od dome, krajnji od dostreo. На неговиот ум пуштен во потрага по излез од безизлезната ситуација. Иако Јаир се подпираше само на своите умни способности, требаше да го послуша повикот на својот слуга. И очаен, без утеха да се врати дома, а на Христа Господа да го замоли да не доаѓа во неговиот дом. Знаејќи ја таа опасност во која што се влетува умот секогаш, кога ги абсолутизира своите умни способности, Христос го предупреди и му каже: Јаире, не очајувај, само верувај и се ќе се случи како што сакаш. Јаир поверува во зборовите Христа и остана доследен до повикот што му го упати на Христа да го посети неговиот дом. Жената, која што толку години крвотечела и не наоѓала лек за својата болест, и покрај тоа што потрошила цело едно богатство, ја слушала натрешната интуиција на Духот Свет, а таа се издига на силите на умот. И не поверувала дека незиниот случај е затворен за сегаш. Нема што повеќе да бара, дупи да го чека денот или поточно часот која ќе изгуби својот живот. Но таа осетила, знаела, обавестена, известена од Духот Свет, дека не е крајот тука. Дека таму каде што е крај за умот човечки, почнува нешто што нема крај. А тој што крај нема и почеток нема е Христос, а таа стоела токму пред него и се трудела на разни начини да стигне до Христа Господ. Во атмосфера, добро знае, огромен народ околу Христос. Сите се туркале, како ние за големите празници, не водејќи есап за редот и поредокот. Секој сака да се домогне до благодатта на Светиот Дух. И таа информација на верата не ја прелажа, штом се добре до рубата на Христа Господа, од тука произлегува обичајот на малечки, на малиот и великиот вход, верниците кои што имат потреба за своето здравје или за некоја друга потреба во лична или семејна, се допираат до свештеникот кој што е жива икона на живиот Бог, секогаш кога ја служи светата литургија. Во истиот час кога се допрела, нашла излекување, се излечи. Христос го посети домот на Јаира. А во домот на Јаира плач, неутешна жалост. Сите го оплакувале мртвото девојче.
Hristos im rekol, ne plačite, devojkata mi mrtva duku spi. A potra se osetio zdivot na skepsata, zdivot na cinizmu, podsmevot na site, kon zborovite što Hristos gi kaža, deka spije, ne je mrtva, a site znaja deka je mrtva. И зато Христос ги избарка сите. Ододаата во кој што леже во телото, на мртвото деве, че само ги повикал таткото, мајката, и светите апостоли Петар, Јован и Андре. Му пристапил и му заповедал. Тази, тој императивен настав, категоричен настав на Христа Господа како вистински Господар на живото. Таму каде што тој така ке се појави, така ке настапи, смртта бега, одстапува. Ти заповедам стани. И кажа Христос, и девојчето, 12 годишното девојче, стана. Им заповеда на родителите да му дадат да јаде. Можете да замислите до кој степен бил збунет, умот на оние кои што градат идолопоклонички однос кон умот човечки. Оние кои што умот го ставаат на горното, највисокото место од лествицата на вредност. Јасно е дека Христос го благословува умот и умните сили се дар Божи за човекот. Но не се неограничени, браќа и сестри. Во тоа е проблемот на умот. Особено на непреобразениот ум Духом Святим. Джашеността, изгубеността од радост, ама и од страх, штом слабиот човек ке се соочи со пресилниот Господ. Жената на ист начин го доби здравието, но кришум, како да го украде од Христа Господа. Бидејќи никој тоа што и се случи не го виде, никој не знаеше што се случи со таа жена. А Христос, знаеки дека е тука, покрај него гласно прашаше, кој се допре до мене. И повторно апостолите со насмевка го проследија тоа негово кажување. Па Господи, гледај колкав народ се тиска околу тебе, а ти прашуваш кој се допре. Осетив дека некој се допре зашто излезе сила од мен. Намерно Христос не се откажува од своето тврдење. Жената сватила дека нема кај да се побегне, а и нема зашто да се крие. Излегла пред Христос и пред сиот народ Божи, насобран околу Христа Господа, и јавно сведочила од каја, од која и каква болест страдала 12 години, и дека во моментот кога се допрела, го нашла лекот за себе си. И Христос ја отпушти со зборовите, оди си жено, верата твоја те спаси. Гледајте, браќа мои,
Mi tu verata go negira umot, mi tu umot sme da ja porekne silata na verata. Koga dve te sili, dva ta fenomeni, intelektualni i duhovni, te gi stavime vo sprega, vo ravnoteži, тогаш во животот на секој случај човек се сочува чудесно. Прекрасни работи. Тоа се издига на слабостите своји и сите чорсокаци од лавиринтот на овој свет во кого што загинува секогаш кога сака да биде само рационален, ги гледа од тичја перспектива. За таквиот човек нема безизлез. Таквиот човек го гледа единствениот излез наспроти сите безизлези од лавиринтот наречен свет. Па и ние денеска да се поучиме и бар силата на верата да го градиме нашиот живот, а дарот на интелектуалното мислење на животот и светот да го негуваме, да го растеме, да вишнееме во Господа по мерата од растот на неговата височина. Амин. Амин. За многу години. Честит празник.